Истече рокот за доставување кандидатски листи за пратеници за претстојните предвремени парламентарни избори до Државната изборна комисија. До полноќ, кога заврши рокот, листи за изборите за 11-ти следниот месец поднесоа Коалицијата за подобра Македонија, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, опозициската коалиција предводена од СДСМ, Коалицијата за промени и правда, Коалицијата ВМРО за Македонија, партиите ДУИ, ДПА, ПДП, Либералната партија, Левица, СДПМ и БЕСА и НДМ. Носител во првата изборна единица на коалицијата на ВМРО-ДПМНЕ е Никола Поповски, во втората Никола Тодоров, а во третата Илија Димовски. Листата на коалицијата во четвртата изборна единица ја предводи претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски. Антонио Милошовски е прв во петтата, Влатко Ѓорчев во изборната единица 6, а во седмата изборна единица Рамазан Ифтаровски. Коалицијата на СДСМ во првата изборна единица ја предводи Стево Пендаровски, а Оливер Спасовски во втората. Во третата изборна единица носител е Љупчо Николовски, во четвртата претседателот на СДСМ Зоран Заев, а петтата Радмила Шекеринска. Во шестата изборна единица носител е Петре Шилегов. Носител на листата на ДУИ во првата изборна единица е Артан Груби, во втората е Ејуб Халими, во третата Нафи Дурмиши, а во четвртата Артин Спахију. Во петтата изборна единица прв на листата е Агим Шакири, во шестата лидерот на партијата Али Ахмети, а во седмата Џевдет Спахију. Кај ДПА прв на листата во изборната единица 1 е Идрис Орана, во изборната единица 2 Орхан Ибраими, а Сами Рушити во третата. Во петтата изборна единица носител е Адриан Хусеини, а претседателот на ДПА Мендух Тачи е прв на листата во шестата изборна единица. Листата на Коалицијата за промени и правда во првата изборна единица ја предводи претседателот на Демократскиот сојуз Павле Трајанов, во втората претседателот на ФРОДЕМ Јове Кекеновски. Во третата изборна единица прва на листата е Весна Стоименовска од ДС, четвртата Слободан Богоевски, петтата Александар Делов од ФРОДЕМ, а шестата Бранко Мајсторовски од МОРО РП. Носител на листата на коалицијата ВМРО за Македонија во првата изборна единица е Ден Дончев, во втората Љупчо Балковски, во третата претседателот на Достоинство Стојанче Ангелов. Листата во четвртата изборна единица ја предводи лидерот на ВМРО Народна партија Љупчо Георгиевски, во петтата претседателот на Обединети за Македонија Љубе Бошковски, во шестата Зоран Велковски, а во седмата Стојадин Наумовски. Од Левица во првата изборна единица носител е Димитар Аспатиев, во втората Трајче Стојанов, а во третата Марија Џонс. Четвртата изборна единица ја предводи Митко Николов, а петтата Здравко Савевски. Кандидатските листи треба да бидат разгледани и потврдени од членовите на Државната изборна комисија во рок од 48 часа од моментот на доставувањето, односно до недела на полноќ. Доколку се констатираат неправилности, учесниците во изборите треба да ги отстранат во рок од 48 часа. Ждребувањето за редоследот на листите ќе се одржи на 20 ноември. На полноќ истече и рокот за пријавување државјани на Република Македонија кои живеат во странство за гласање на изборите, како и за лицата со спорни записи и увидот во избирачкиот список. Според последните информации од Државната изборна комисија, досега се пристигнати 20.293 пријави од државјани на Република Македонија кои живеат во странство за гласање на изборите, од кои се прифатени 18.706 пријави.